Стартуваат обуките за новите 10 персонални асистенти кои ќе им помагаат на лицата со попреченост. Персоналните асистенти ќе добијат по едно лице на возраст од 18 до 64 години, кои имаат потешка или најтешка физичка попреченост или лица со целосно оштетен вид. Дефектологот Тања е по втор пат на обуките во Струмица за лични асистенти, која е децидна дека со овој чекор се исполнува долгогодишното барање на лицата со попреченост, што треба да придонесе за нивно независно и самостојно живеење, активно и рамноправно учество во заедницата и во општеството во целина. Целта на проектот, значи, да се надминат одредени предрасуди, да се види дека лицата со посебни потреби имаат одредени способности, да ги гледаме почесто во нашата средина и секако да со нивна помош, со нивна подадена рака, да бидат дел од социјалниот живот во нашата општина. Асистентите ќе бидат лица кои ќе поседуваат сертификат за завршена обука за стекнување со вештини за лична асистенција, а истовремено и верифицирана. Во оперативниот план за мерки и услуги за вработување за оваа година се предвидени средства за обуката за 10 невработени лица во Струмица. Обуките се спроведуваат во Општинскиот центар на Црвен крст, кои воедно се и организатори.